Вилио и Едгар Море. Може да избирам сразу на много други, които точно сборуват в този контекст и по повод овен филм, може да се каже, кои Пол Вилио на едно место во неговата веќе сега чувена естетика на изчезнувањето, кое може наистина да се препозна во овој филм, и Едгар Море, системот на женски вредности, кој максимално се релативизира во однос на стереотипите кои едноставно сме ги навикнали да ги рецепираме и рецепираме. Тоа значи дека безсмислено е да се споредува вредноста, уметничката вредност на музиката на Клод Дебюси и Луи Армстронг. Но все уште, за жал, ја имаме таа лоша навика. Би сакал некако да се обидеме да едноставно, но е многу тешко, не, да влезеш во кожата на другиот и едноставно да се обидеш да видиш француз, за да тргнувајќи од позиција на француз, односно французинка, стигнеш до она универзалното кое нема да успеете аргументирано да ми го негирате дека овој филм го содржи, толку поради тоа што именно јас тргнав од една суштинска разлика помеѓу поимите едноставно и просто. Именно секоја формула е токму поради тоа совршена, затоа што е едноставна. Многу секоја формула во физиката, во хемијата е едноставна затоа што е совршена. Совршеността е едноставна. Арнома дојде до неа. И затоа на некој начин мислам дека не сгрешив кога заедно со колегата Лјупчо кој изгледа баш овој филм, кој гласи Адам и Ева, пардон. Еден човек и една жена. Можеше да гласи Гиго и Трпана. Што значи во стартот, освен шлагвартот што ми даде колегата Вилич, што пред неколку недели мадам Олга ми даде еден поинаков, не поради тоа што сум јас професор од родови студии, малку ме изненади, малку ме скандализира, ме зачуди, кога станува збор за французи, неверојатно ми прозвучува фактот дека филмот се вика Еден човек, во смисла на маж и една жена. Затоа, ако внимателно го прочитате називот на моето, ова не е предавање, не сме на универзитет, и јас сум лошо на најаве. Јас сакам да ве провоцирам, да ве испровоцирам на дело. Ова не е екс-катедра, не сме на универзитет. Со секој респект на универзитетот. И не сакам да бидам студент, тука едноставно не мислам да ви спровоцирам со тоа што е мојот колега, за жал не е вече ба тука, Джепаровски често ми кажува, ти си глумец. Не само поради тоа што јас сум студирал театарска и менофимска уметност и фала Богу не сенам театарски уметник и беше страшен медиокритет. И за среќа, нели, отидов таму кај што мислам дека сум. Не бива повеќе. Тоа е филозофијата. А уметност и филозофијата во ова, навистина, доближена до совршенство уметничко дело, едноставно се идентификува, така да кажам. Она што посебно, кога ја спомнав мадам Олга, ми рече па едноставно, во францускиот јазик не постои маж, лом. Значи, човекот е маж, фем е да, жена.
И аз се обидов да најдам збор меѓу тоа, еве нека ме демонтираат колегите французи, односно, нели, компетентни за францускиот јазик и култура, не најдовме збор маш, како машко, разлика од жена. Но ако забележите и сега ќе почнам онака, се разбира, ова е чисто моје субјективно гледање и доживување на овој филм кој е снимен точно пред 50 години, но тоа е само повод, не причина за ова негово проектирање, беше ова. Сум го гледал на секој 3, 5, 7 до 10 години, едно 6 и може би 7 пат. Во кино Дворните никогаш, прв пат го гледам. И верувајте, киносалата е нешто друго од ова. Не го гледајте на ова. Нема потреба. Улогата на да почнам од некаков почеток или да продолжам од оно што би за мене барем значило. Тука нема филозофи, тука нема експерти за убавина, компетенти за убавина, експерти за љубов. Нема она скопско, што знаеш ти за љубов? Ти ми се поучуваш од професор по психологија или професор по филозофија. Таквото знање официално, Стефан тоа добро го кажа. Сите ние сме филозофи на некој начин, иако тоа најчесто не сме свесни и од скромност го кажуваме, добро, јас не сум филозоф по професија, но секој на некој начин е филозоф на свој начин и ја бара смислата на својот живот. На тој пат, она што е овој филм е фактички една величенствена апотеза на љубовта. И сега кога сме имено љубов помеѓу мажи и жена, знаеме дека постои и други видови. Љубов кон другост, кон другиот или другата, но оваа тема е, се разбира, парекланс, хетеросексуална. Што значи да тргнеме од она што тргнува именуваниот Пол Дилјо во неговата естетика на исчезнувањето. L'esthétique de la disparition. Најпосле на крајот на филмот, незината прва љубов исчезна. Тоа ми дава шлагборд да тргнем од оно што Билјо го пишува. Мене цитирам на девизата на Луј Арагон. Жената е иднината на мажот. Жената е иднината на мажот. Така го едам. И там ми се остварува. Дож и движењето за ослободување на жените, мувмон по либерацијон де фем, и јас прот фем, не знам, подобно сум го практикувал францускиот, и јас противставува формулата мажот е минатото на жената. Прететонирачки може да звучи, меѓутоа, тоа се потврдува во овој филм. Мажот и минатото на жената. Секоја страна всушност се обидува да го зголеми растранието со тоа што го поставува партнерот во изместеното време. На големата навигација на видовите. Имаме многу бродови, многу море, река. Во патиштата на љубовта човек може да се да открие еден синусоиден ефект, кој фактички не води кон она што Дилјо токму го блоцира, сигурно гледајќи меѓу другите овој филм, полагањето право на секојдневна стварност е само еден вин резимирана приказна, слично како и филмовите катастрофи, снемени од страна на каскадери. Каскадерот загинува, за да
Агата Христи као лесна писателка или популарни примичи, ќе го рече следното. Во најголем дел од времето, љубовта е нус производ на убиството. Тука немаме убиство, имаме едно самоубиство, значи прашањето на самоубиството. Насмрти сите логички очекувања, он е во кома, но тој преживува. Да, не. Тука имате еден, последна, ќе кажам нешто за жанровски темери обележа на филмот, символиката на боите. Ако забележавте каскадерот, една секвенца, го носи собствениот ковчег. Тоа е страшно предвидување. За да нели заврши во. Ја носи смртта во себе тоа прекосење и кога тогаш нели ненамерно нели самоубиство на лудница. Народот кажал, некому треба да му се стени, за да другиот му срце. Тоа е она немилосрдна логика на животот, која, биле тоа свесни или не, ние обично нели, автоматски одиме и примете го нашето искрено сочувство, нека му е лесна земјата, Бог да му душу прости, вие да сте, живи здрави. Не слушам тоа. Што значи, да не беше така, да не беше во право, еден голем исто така француски мислител, Анри Бергсон, во контрапозиција на Декартовата реченица дека умот е нешто што мисли, умот е нешто што трае, дире, елан витал. Во моментот кога, еве да одиме и на рамниште на сексуалноста, и со раскрстување со сите оние стереотипни наши верувања од типот, па да, западњаците, пашка французите, ма не, ма тие прво рипаат у кревет и се онадат, а после се прошуваат и се запознаваат. Не е баш така. Никогаш не било така. Но некој тоа сака така да го пресне. Во таа смисла, доаѓајќи до чинот на сексуалниот однос, се негира, тука јасно, психолог, анализата на дело, се потврди оно што Бергсон го кажува. Умот е она што е центарот на женскиот оргазм. Предпоставувам дека таа не доживува во тој прв сексуален однос оргазм, затоа што нели оргазмот не е прашање на полните органи, туку прашање на умот. Центарот на оргазмот е овде. Полните органи се само негови извршители. Тоа веќе еднаш би морале да го прифатиме. Именно во нејзиниот ум, во нејзиниот памет, во нејзината памет, во нејзиниот ум се раѓа она сеќавање. Психоаналитичарите и моралистите би кажале да, суперегото стапува на сцена и чувството на вина. Зарем, тој би кажал, не знаете, зарем така брзо си ме заборави. Токму на тоа инсистира во неговата теорија на филмот пак Пол Галилео,
тая, нямаше тази бързина, ние гледахме филм от 86 минути. 96? Да. Ето храната. Ние и кога се Любча се мачехме, искрено кажено, не дойдохме веднъж на филм. Тук слушах от някои от колегите, аз само нещо прислушвам. Днеска той е в мода. Но я директно без апарат, че ме прислушвам. Един от колегите мои приятели ми каза, ама only once upon a time in. Once upon a time in, той е. Изобрено, Сърджо Лана го прашвайте. Но пак е во игра времето. Во игра е времето, затоа што без сваќањето на времето, во еден според вкусот предпоставува на младите луѓе е здодевен филм. Нема монтажа, нема кадри. Монтажа има само, ако забележувате, и со тоа ќе почнам од почетокот на филмот, да ве подсетувам, и крајот на филмот. Сетете се дека почетокот на филмот почнува со неа и завршува со неа. За да неа и незиното дете и завршува со незиниот лик. Он ја свртува. Грб. Немајте да мислите дека ова е хепи енд. Не е хепи енд. Сите сцени, кога тоа преминувам така да кажам на жанровски отдел, сите сцени се снимени, така да кажам, во однос на другите кинематографи, нетипично. И хепи ендот е фактички само еден закочен кадар, кој значи хепи бигининг. Тоа е само еден среќен почеток на нешто што веројатно ќе се одвива или би се одвивало во понатамошниот нивни живот. Но за да ги избегне тие опасности, да кажам Клод Лелуш, автор на еден исто така извонарен филм, тематизацијата е слична, Ленуза Везота, ние и другите, Степан добро е спомнал другоста, другата, ние и другите, навреме го завршува филмот. Нема потреба по нас. Тука е јавниот кадар, стоп, крај, ед, одете се добро. Што значи, кој редвал ќе свати, бидел на една исто друга, да завршам така да кажам со антрополошкиот кинематографски период, според зборовите на Морен, наспроти сите стереотипи, американскиот филм, вели Морен, е сублимиран во маскулинистичко-феминистичката девојка. Примерот е со Лорин Бекол и Хемфри Богарт, каде што Лорин Бекол му приоѓа и го прашува дали имате запал, дали запалите цигар. За тоа време, нели, жена која пуши била окарактеризирана како, нели, недоволно, односно премно го спомене. Та фактички го повикува на љубов и едностано филмот точно кажува дека жената прва го предлага бакнежот и вели бе сакам. Слично е во филмот Хирошима мон амур, сценарио Маргарет Дюра, ако се сеќавате, он не е толку храна. Нич не е муж. Прпа му е жена. Си признал? Значи, насмрти си. Иако, ако се сеќавате, и сега премлювам на жанроваската, визуелно-аудитивна
презентација која е извонредна. Сето тоа е спакувано, така да кажам, еден пуверен технички збор, каде што визуелнот, односот на црно-белите снимки, ако забележувате, некои кадри се исклучува црно-белите. Наизменично, синхроно и диахрониски се мешаат со колорот, но колор убавината и разнобоито е фикција која убавина која кратко трае, за да набрзо се врати во црно-белата, односно сивилото, монотонијата на две во основа осамени личности. Која? Секој на свој начин и сега ќе тргнам од машкиот принцип. Ако забележувате, колорот почнува кога? Тој влегува во пар екселанс палеосократските символи. Кадарот во кој влегува е оние со очила, пура, Скопски би кажало се фрајерише, влегува во Форд Мустанг. Та не само што е Форд, не само што е конј, туку и Мустанг. Фалосократски символ, пар екселанс. Пуши пура и отвара чита Тајк. Се е афроамериканско. Настрана е детето што веќе го воспитува во таа насока. Што значи, за да на крајот признае, и тоа е, така да кажам, таа јавна работна сфера, каде што не случајно би она би можела да каже пак и се влюби по погрешен човек. Оној беше авантурист, загина како каскадеро, овој пак и ти му се тресам да не загине како пробен возач автомобилист. И го имаме него кој се тоа би парафразиран, оно што Вириовски, би го препрашам како автор Вириов. Брзината со која тој седнува во повторно Форд, сега во Средијете за врати, нека се замати фирма, нема реклама. Форд као символ Америка, не? Но тој е пробен возач. Тој вози два вида Форд. Едниот е Форд со кој тој сака да постигне максимална брзина. Но вртејќи во круг, во една сигурна бетонска, толку заградена кружна линија, не од никој никаде, не сака да спаса никаде, за разлика од последниот таран. Тој се такмичи со себе самиот. Меѓутоа, паралелно со овој тркачки Форд, во кадарот влегува и оној обичен Форд Мустанг, бел, со кој он фактички неговата брзина да стаса. Кого да стаса? Па неа да стаса. Иако она се вози со обичен јавен превоз. Воз. Она е дел од таа маса. Обичен воз. Има еден момент кога вика толку ли многу треба да се трудиме да избегаме од среќа. Си вели, зошто? Можно ли она да бега од среќа? Да јас нема да избегаме. Затоа ќе се една мога од Форд, и тоа реално од Форд, од тоа се гледа на живот. Со тој Форд јас ќе ја стигнам на првата женечка станица и затоа прашам, дали ти ја? Но не постои директен пат. Постои директен пат кај Центар за Бетон. Има многу кривини. Во еден кадар, читате еден знак. Пишува девијазио. Јас бидам бокам кажа да се спава. Пишува девијазио, намо град. Некој ми вика кривина. Нема право. Освен во љубов. Она е право
република сака да се представи како по-темелен, по-траен, по-бавен, како тако по-витален, по-базич. Затоа што, по крайна линия, она му дава е по-храбра во секој повод. Она е по-храбра, кажувајќи му, иако не сме, кажу и право да очи, срами, му го кажува тоа преку телеграма. И он прави себе, он вози прво 500, па 600, па 200, па така да, тука. Се качува се силна, не е туку така. Лесно за да стигне, и ако забележите, за разлика од сите други кадри, а такви илјадници, илјадници кадри, веројатно има, нели таа трча од лево, он трча од десно, па пак он, она трча од лево, па он, он трча од десно, па може и обратно, таа трча од десно, тој че трча од лево. И задолжително на крај, нели таа се читка, обавезно ти е вака нозе тре. Позади тие се се вртат. Но тука нема од лево, од десно. Тие се во линија. Тие се во линија. Абер нема, не ги забележуваат децата, какви деца. Тие се центарот на универзумот. Меѓутоа, околината има една еколошка димензија. Па гледате француски импресионистички слики, кога јаваат со белите кони така. Не случајно е на обалата. Залудно он, прво што го интересира, глупост чиста. Вози со мустан, дојде на обал и гледа у море. И бара море. Тоа е обалата, не ви. Човекот е на обала, не ви. Бесконечността, не ти е тамо сега. Тука ти е пред носот, зад грб. И дури кога се свртува, гледа фактички, па тука е да. Што се однесува на елемент на децата. Исто така ја немаме, да се вратам. Во моментот кога тие се вратат, куќето си шепка околу ми. Ич гаре нема. Тој е човек, нали, кој го забудува. Тука некој се сака. Што не се сака? Не знам. Тој е та незаинтересираност. Јасно е, екзистенциализмот е тука многу присутен. Тука се 60-ти години. Што значи, никому не му е гаре. Но тоа ми е на нова мојата среќа. Имам право на тоа. Што се до жанровската, треба да кажам, логата на боите, и нивната символика, е не случајно одбрана, ако забележавте, она го доцни возот. И случајно излегува од тотален мрак. И заради кога оние кадри што имате во некој, значи, за американски филмови, очекувате дека кога ќе влезат у кола, нели, црно-бело разговарат, тебе го и во, нели, во крајот на тунелот темниот има некаква светлина, светлина во крајот на тунелот. Но тоа заблестува, но тоа нема да се случи онака како во многу филмови се случува. Нешто, он ќе гузури внимание, па ќе наветнат некој, ќе биде заблесат од паролите, па нешто ќе паднат у бла-бла, такви да мозги нема. Тоа се избегнува, такви опасности не улетувале души. И да завршам, да превршам. Жанровски гледано, некогаш заличува, како да гледате документарец. Повеќето од овие глумци, рибари и така натаму се натурчици. Однакова трет, четврт или пети план, излегува од родна се враќа во родна. Се така. Ништо не се случува фактички. Се случува животот и љубовта на еден мъж и на жена. И во таа смисла, значењето на боите, диахрониски, наместо она да му објаснува што се случи со мъж ми или што се случи со жена ми, оди веднаш во боја, колор филм, американски филм во боја. Но тоа е фикција која станува стварност и обратно. Да, игра на синхроното и диатроното е извонредно спред по нешто направено како лош во овој филм. Што значи и симултаното? Што значи што се однесува на символиката, на значењето на боите е црно-бело во однос на колори, нивната комбинација е извонредно значена за разбирањето на символиката. Второ,
акустичкиот момент, музичкиот. Тука имате три мелодии, ние по возрастите се сеќаваме. На некој начин, женската мелодија, женскиот мотив, кој со кој почнува филмот и со кој завршува. За да во средината имате уште две познати мелодии. Динамична, машка, кога ја не во спортот, и по возрастите се сеќаваат, дека таа музика секогаш беше користена во спортски прегледи, емисии и во репортажи и преноси на спортски настани. И во документарни филмови. Али секогаш поврзано со брзина, со ризик, со напнатост, со надпреварување, спортските надпревари. Кога некој рекош треба да се обрите към. Тоа е таа, така да кажам, спретно укомпонирано. И да завршам, може би, онака како што од родов аспект би имале, може би, силна аргументација да тврдите дека ова е сепак маскулинистички филм. Машкиот принцип доминира. Тоа е тој. Што потегнувам и тоа, јас се обидов за кратко следна сугестија, овој филм не се гледа само еднаш. Мора повеќе да. Зависи како го читате, како го рецепирате, како го прецепирате. Многу е своевид, иако на прв поглед е едностарен. Но има повеќе димензии. И да завршам со музичката димензија, толку е спретно вешто укомпонирана со визуелната, што добивате една, така да кажам, мултимедијална целина, која го прави именно, ја прави хетерогеноста на филмот, кој фактички е според моја скромна, не само естетска оценка, тука и поширока антрополошка, тука се тази дробна онтологија, ако е таа онтологија може, а може да биде онтологија на движењето, кој е кога, што е побрзо, тој е повеќе кружно, што е побавно е линеално, а движењето на времето на љубовта е линеарна, таа напредува, таа прогресира, таа се збока. До кога и како, тоа никој не знае. Но таа не е кружна, нема кружење. Што кружењето е бракење се на исто и тапкање во место. Нема тапкање во место љубовта. Или сакаш или не, или се исполнуваш, или, така да кажам, јас богатуваш, или се враќаш назад. Јас не мова, нема круг. Тапата му е едно исто. Тогаш веќе знае дека љубовта ја нема. И да завршам, за разлика од во мода песимизмот, во мода денеска слушам вест на телевизија, се накачува бројот на самоубиства на млади деца во Македонија како резултат на депресија. Овие луѓе не се депресивни. Може би се осамени, може имаат мемори, носталгија по загубените сакани особи, но не се депресивни. Добар, ке речете, да, тоа е времето на грегарското обшество, 60-те години, тој подем, тој веровојнината, тој е таа позитивна енергија. Мислам дека младите луѓе би ме радува што има доста млади. На овој начин би требало, ако гледаат од позиција на позитивна утописка енергија. Зашто, ова може би поја на полата звучи, ништо не пронедовме друго освен љубавта како спас на нашите души. Телесността е, сепак, тоа степен. Што друго да ви кажам, нешто што вие и самите без основа своето животно емоционално и морално искуство го знаете, со еден збор, моја лично мислење, моја лична оценка е дека ова е еден антологиски филм. И што повеќе, а ви го препорачувам, гледајте до повеќе пати. И тврдам дека што повеќе пати го гледате, тоа помалку ќе ви стане
ќе ми стане воздодевен, одна торт. И тоа повеќе ќе ви станува интересен. Ова е одлично филмско уметничко дело. Не поставање прашање, него инспирација. Да разговараме за љубов. Ако воопшто може рационално да се зборува за нешто што е локално и национално. Ако ова што го рече ти дека се живо слушам се слуша се не. Не се слуша. А за тоа што што го зборувате 99. Посто глума, глума рече дека треба филмот да се гледа повеќе пати. Да. Ама не оваа копија. Ај се со копија. Затоа што текстот на шансоните беше феноменален, а многу малку го разбрав само. Да, прво типен елемент кој јас не го да, разбрав. Втора работа. Беше ја и ти сме музички деца, па музика беше премногу силна. До болка за мене. И се одиме добрата работа. Јас кога гледав првиот пат филмот, не разбрав големиот цинизам на авторот. Французите се многу суетни. Тој пред 50 години предвиде загубената технолошка битка со американците и Мустангот не е метафора на силата, зашто Усалава има две особи што се тркаве на арена, знаат повеќе. На тие рели трки французите имаат три големи компании чии што автомобили победувале на рели Монте Карло. Метафората е на Мустангот дека американската технологија е супериорна и во светската, во глобалната битка, французите имаат загубено приказната на почеток. Тоа е околу големата слика. Се сакам да кажам работа за трите овде чифта. Добро, ти го читаш, тоа ја не го читам, може не сум голем внимание на... Ти бе се кој збореше, ја читам. Добро, ти ми искам, ова ми искам, не знам, не е тоа. Култура на диалог, нели? Диалог е отворен ум, затворена уста, инако е расчепена устата, нема диалог. Значи, три има тука за мене. На овие двајцева главни глумци, нивните брашни партнери и овие малите дечиња, што мислам се еден сериозен фон кај што дојде до големо сближување меѓу главните автори. Кога видоа дека децата им се близки, им се сближи, што за родители, така рече и самохрани родители, голема психолошка предност. Мажот се покажа, според мене, суетен и кукавица. Зошто? На незиното писмо «Ве сакам», тој памет извади напушти и прием, и победа, и све, и возеше милион на сад да дојде до Париз од Монте Карло. Кога виде дека нема дамата, отиде на море, уште еднаш да музише толку. Ама кога тој беше разочаран од тоа што дамата уште си го сака првиот си маж кој не е жив, кукавички ја пушти да си оди. Ама што вика професор Маријанович, после му текна на будалиот, и отиде да ја прка, за да се покаи, да се спине. Толку имам за сега да кажам. Да не биде субјект, субјект, има објект филма. Ја мислам дека она што ја прикажаме токму обратно отколку што тоа ти го твориш. Сосема спротивно. Еве го, различно чите право, нели на чите. Охрабрува, пак женско ме охрабрува, благодарам. Ја тоа не го читам. Напротив, он побудаве по телеграм.
Vratovrska se soblaka po hodniku, koktel, nobo, tamo je elita. Ništo nego interesira. Vozi ko budala, sedne u kola, loši vremenski uslovi. Pa ti znaš koliko je od Monte Carlo do Pariz i od Pariz do Azornovala. 1000 km. Posle 24 sata Monte Carlo, toliko li traje? Je li to? On je mrtvo gume. Ne, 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 to je Monte Carlo. Pa, vnimatelno slušaj. Kako? Reče, teka, pak na Azornovala se vrata. Sega zgriši. Zgrešit, izvini. Od Azurne obala ide do Pariz i poslije na Normandija koja na Atlantik. Što rekao? Na Azurna? Izvini. Izvini. Atlantik, 1000 km. Ne slučajno. To je ona Odisej, Penelopa je tamo. To je rizikova život. Loši vremenski uslovi, loša klima. Premorena do ovo. On ko buda ušti, ne zna što pravi, ušti da se zapali to cigarata da ja butne u kazano za benzin. Budal, ne zna je kada je. Šo da je prav? Tuka je on isplašen. Ama da ne zgreši, za da ne ja zagubi. Zašto? Pa dođe u Paris, pa kao zer, pa idi gore, pa idi dolo, pa idi levo, pa idi desno, pa ova. I na kraju koga više nema kade da odi. Dođe na molo, kako se gleda, gospi, dok. Na pristanište. Na pristanište. Sjeti se. Odi natamo. Dođa do vrvoti, na kraju, na dohod, kada što više nema kade, da ripne u more. Međutom, negdje od Forda je svrten u istinskata nasuka. Kako uspio da ga svrti, ne znam. Pak sednova u Fordu ti mu veli, čekaj, ti si go dobar smer, ali go pogrešan nasuka. Treba se svrtiš, zato što srkata ti je zad grb, ne tamo go. Безконечни от тоталитет на морето, тама да мъж нищо и никой. Вам отиде с ракета. Я открива. На погрешен пати. Трябвам се съм. С ракета ни е бом. Комшу от тука. Най-некъде там. Нека да мислам дека... Аз по инако ги читам тия работи. И он я науя тука с ракета, со нея гене. Не е он кукавица. Той баш напротив. Он не се откаже. Затоа и он го следи возот. Он ја прашува директно до Париз, не преседан. Море е преку град. И тоа без разлика на тоа. Он го пари Фордот, оди и ја чека тамо. Значи не се откажува, не се плаши од порез. Зашто он верува, тука е димензијата на вера. Он верува, он верува дека она го сака. И тоа се потврдува. Зашто она, сепак, она наша, она моментот кој може биде ключен во нашите животи. Сите тоа некој начин би го почувствувало. Одам не се повлекам. Он не се повлекам. Баш напротив е храбар. Може би прв пат во животот е храбар и тогаш му се исплати, така да кажам, таа храброст. Да биде победник. Всушност да победи љубовта. Победник е тука љубовта, нема тука поразени победник. 20-та се победи. Односно, победници на любовта. Затоа што любовта победи. Тоа е, тоа е. Може ли само да се надобрзам на вашата дискусија? Јас така ги интерпретирам од... Последна пак. И пак е она, не зиме тоа лице. Нема да забораш, филма пошла со неја, го што сме. Он е благи и благи. Значи, јас така само... У ствари нема потреба, доволно гласно зборувам, да се надобрзам на вашата дискусија. Интересно е затоа што има поинакви перцепции на да речеме. Значи поинаква може би поради поинаков сензибилитет на личностите, на вашата личност, вашата и вашата, може би заради тој поинако ги интерпретирате оние моменти за кои што зборувате. Се согласувам со еден дел, со она што вие го кажувате и вие го кажувате. Она што сакав јас да го надополнам, кога велите дека нели тој е галантен и на почетокот, не знам, сега со ваква или онаква кола се нуди, вози толку време за неа, во еден момент нели потај пушта да оди со воз. Јас мислам дека тука се работи, беше прикажан моментот кога мора да останат сами со себе. Значи, таа мораше да остане сама со себе, за да повторно се сретнат и тој, јас мислам дека тој повеќе беше изненаден од нејзината реакција,
Затоа што тој очекуваше кога таа му кажа живозем, дека таа ќе докаже љубовта за него, мислам дека еден, а може би приоритетен доказ е сексуалноста на жената. Така што мислам дека тука беше повеќе шок за самиот него, секако и за неја, затоа што предпоставам дека и таа самата не очекуваше дека ќе реагира на тој начин. Значи тоа беше едно дополнување и уште една работа има, предпоставам дека знаете дел од вас, има снимано продолжение на овој филм, повторно Клод Лелуш и повторно со двајцата актери од овој филм. Меѓутоа, секако дека не го постигна овој успех, како што овој легендарен филм, значи култен филм и така и ќе остане понатаму, бидејќи се работи за една основа, како што беше на почетокот кажано, љубовта како средство за комуникација, малку, како да речам, чудно беше кажано, меѓутоа во основа е тоа. И тоа е основата всушност, односно таа потрага на смислата на љубовта беше прикажана, точно дека има слови, точно дека колку пати ќе го гледате поинаку, колку повеќе пати ќе го гледате и може би во различни периоди од животот или после поинакви случувања, поинако ќе го доживеете, односно ќе се огледате нови агли на самиот филм, но тоа го може само уметничко дело. Значи, доколку е уметничко дело филмот, конкретно за филм зборуваме, само од тој случај мислам дека може да да си дозволи да биде гледан повеќе пати. Инаку Клод Лелуш беше присутен пред неколку години за време на францускиот филмски фестивал во Охрид. Тој беше присутен, беше почесен гостин и беше прикажан негов филм. Така што мислам сметам дека ова треба да го кажам. Тоа е средство за комуникација. Љубовта не може да биде средство. Благодарам на поддршката на господјата вака во третиот ред. Може љубовта да биде само цел на комуникацијата. Нема за. За жал во нашиот јазик имаме само остатоци од падежни форми. Морам српски да се изразам кога чега. Цил љубави. Не цил заедно, средство за. Нема средство за. Туку цел на. Кад? Сетете се. Не може љубов да биде средство. Тама работа. Целата смисла. Туку ако љубовта бие средство, а тоа е контрадиктио, ин субјекто, не ин адикто. Не може љубовта да биде средство. Со помошта на љубовта јас ќе остварам што? Што ќе остварам со помошта? Љубовта не може да биде средство. Со посредство на љубовта е, а тоа кажа, ако љубовта средство, не е љубов, да се разберем, целата смисла се губи. Љубовта може би само биде цел. Ја постигнав цел, ја остави својата љубов. Може да во метафорично, дали ме разбирате? Смисла, не е толку значи да... Та... Се шегла. Знаеш дека имам многу по-позитивен пристап. Не е кантијанска позиција, но во основата е човечката позиција е така. Затоа кажа, во еден момент прозвуче чудно, меѓутоа секако дека заслужува внимание да се размисли во кој контекст беше се до таа става. Така што... Целта негова, на неговото кружниот ток на пробниот возач кога шиба 250-300 на сат, ја затоа тоа го кажу. Извинете, мака не ви сугирам да бидам многу паметен. Не случајно е дадена пробната стаза, верувајте. Не случајно се е дадена таа пробна стана, тие мотори. Инфантилна работа, доста. Честно, извинувам да не ме сетите погрешно со трки, ја обожавам трки и сакав ја да е. Но, внимавајте, рели Монте Карло е друго. Тоа се вози низ природа, низ зона и се. А ова е фино лепо кружење во круг. Тоа е безцелно кружење. Целта е да се победам себе си, односно кои се потенцијалите, нели, технолошки, прометејски на возилото кој го не случајно тој вози низ круг. Тоа е различно од оно. Релито Монте Карло. И различно од крајот. Зашто тогаш што е за Мустанг да стигне побрзо, Форд Мустанг да стигне побрзо од возот, јавниот превоз во кој се вози таа. Он со леснотија пред возот стигнува. Она е во колектив со други луѓе. Он е поединецот, мажот, нели, фрајерот, слободниот. Што значи,
со леснотија онја, додека стигне водното станица, јас ќе стигнам, он си планира, он не се откажува. Доаѓа, стигнува на перонот, уште пали цигара, ја чека да излезе. И тука, нели, крајот го знае. Затоа ве молам, тоа кружно течење на бучно тркање со себе самиот е многу битно. Тоа е бесмислено, тоа е кружно. Зошто толку минутаж на таа пробна стаза, како писта? Што се како он кружи тука нешто? Тука е смисла. Фордот потреба нешто друго. Автомобилот е средство со кое тој стига до целта. Љубовта. Таа победува. Не победува тој на трки. Не знам дали не се разбира. Така јас го разбирам. Не, не давам. Ајде ти се бивам во модерата. И јас имам на крајот. Ма не се, ја гениот, па нешто се му така правам со вас. Не, бе, мон, да се разговараме. Да не се претвори беле мајстори, шако стига. Заврши, мајш. Ја би благодарам прво за дитат на анализа, којто наистина ми помогна на некоја перспектива на успешно подоб. Гледајни с тема. Оно што мене направа фока, некако ме ми падна в очи, е таа некаква неравнотежа помеѓу нивните љубовни приказни. Ако нивната љубовна приказна беше истатно прикажана во повторувачки кадри на идила на Среќа, неговата приказна беше бегло прикажана и низ еден невротичен аспект. Поправо сте, па ше, она доминира во прикажа. Од друга страна, да речам, оно што мене ми беше малку, што ме кажано, не толку веројатно во однос на развојот на ликовите, да не превидиме дека он филмот се заводи, што има сцена по која што додека е среговата любовница и кажува за аферата со близначките, а потоа измислува, го надополнува текстот од писанието, за да ги каже дека всушност он е веќе со трета жена. Да. Некако ми беше некако малку веројатно тој заводник во него одеднаш да се трансформира во човек што е заљубен. Па тоа испаѓа дека и најголемиот заводник мора да признае дека сепак само во една жена бил. Се друго е. И то она која што не е осилот Да. Тоа е точно. Ја мислам, морам да признам, не обрна долу внимание, концентрација многу е близко овде, на тој лик, на таа жена која се... Сепак е маргинал. Имаме тоа случай. Се извинјавам за мој македонски. Прво само сакам да кажете, се што си качал, многу почитувам. Сега, од шо јас знам, филмот е направено во 6-те години. 6-та, 5-та или точно? Океј, јас сум роден во 88 година. Ме интересира дали мислиш, има разлика сега со љубов, од шо има порано. И шо мислиш ти, ако овој кликът не се дешава сега, за некоја моја генерација во 2016-та, дали ќе има некоја разлика од шо има од филмот? Дали нешто ќе се дешава различно, дали менталитетот ќе биде различно, според вас? Сега во 2016, дали не се... Еден на деталите. Различно. И нема да пози тука ни да ги провери дали е дома. Нема да добија телеграма. Немаше да вози 3000 км сигурно. Немаше да биде романтичен. Много е чекласотак, да. Вие се, вие ми постовате, нема една дозвора, нали как се дозвора? Ора да водиш, ајде. Што се дешава во филмот, дали мислиш, има разлика
со машката и женската сега во реалност, од што се дешува пред 50 или 60 години во филмот. Менталитетот, како се функционира работи, како ќе прави обедот, но... Дали може да се маше да живе нас? Види, здрав колега, убаво. Пак ќе повторам, но е само моје субјективно читање на филмот. Секој си ме правил на своја интерпретација. Господи, така се набила. Менталитет е нешто со менталниот склоп, а велиме кога се заљубен Богом памети, не? Или љубовта е слепа, не се случаја. Кога ќе прогледаш што си се влюбил, сви точки. Да не бидам на медицинице. Не може да се спознае љубовта, затоа што ајде да не бидем на религиозно равниште. Спознаен Бог не е Бог. Ако го спознам Бог, тогаш можам да го земам неговото место и одутре јас сум Бог. Тие се многу поопасни богови, ова земја. Ако то знам, ако сватам, ако спознам, поради што ја сакам особата, веројатно, па е ничијански, ќе престанам да ја сакам, зашто ќе оцениш објективно. Ќе се оди и у погрешна жена сум се влюбил. Не може на рационален начин, со рационална експликација, именно научно, дај да се обидеме научно да истражиме што е љубовта. Кога ќе дојде до научно сознание, бришим љубовта. Да, сега во културата нели има... Па тоа е таа спонтанна... Would you agree, што се дешава во 60-те години и што се дешава сега во 2016-та, луѓе го гледат љубов многу различно. А помагате што го гледат љубов и што беше во тие години се многу различно, а исто ситуација... Социално ми, да. Па види, еден старомоден, кога се смеете сите, веројатно се ја импровизира. Веројатно она неке дигнеше телефон денеска, ало, пратете телеграма, туку ќе го тикаше и ќе го напишеше. Не, емоциите или постојат или не, немаат. На црна берза е 500 евра. Што значи? Па добро. Исто средство врши работа. Така љубовта. Љубовта или постои или не. Но се што е се ова е малку цинично, се што е убаво кратко трае. Но додека трае, тоа е она берчановско дюре. Еландита. Додека трае. Дали постои љубовта или не постои? Па постои. Ако не верува дека постои, тогаш зошто разговараме за нашето не постои? Ајде си одиме тоа. Ние сме свесни дека постои. Но што е нејзината суштина? Да ја дознаеме, да ја спознаеме, не можеме. И фала Богу што е така. Таква спознавателна мојка немаме. Господ не ја дал, не ми дал. Фала Богу што такви не создал совршен. Зашто љубовта е неизвестно. Он е, нашето е може би поплашлив во таа смисла што се плаши од неизвестноста, не е само порак спудала корпа. Што значи, љубовта е пак, нели, не знаеш кого. Затоа е она излегува, сосема неочекувано. Вие не можете да планирате во кого ќе се љубите. Кој планирал, таа оре гледа 30-35 години, ќе се љубам. Кога ќе те трне од сосема неочекувана страна и во сосема неочекувано време. Најбанална ситуација ја го зададе позот, па вика таа, некој таа е заљубена во него, и таа питачица вика од него, некој преста е што става. Што значи, почекајте, за една секунда тој да беше побрз, тие никогаш не ќе се сретнат. Затоа, а он излегува од мракот. Он од мракот, буквално од мракот. И он што ми јас догледува, готов е. Она, не е тоа љубов на прв поглед, ајде тоа да го спомнам. Лично јас не верувам љубов на прв поглед, освен дека тоа е страст. Што е поз хемија, ајде хемија. Што по-страстно
страна. Што се влюбите во нека особа, машка, женска среда, тоа побрзо ќе се ова, барам ја така мислам. Сепак, ајде, промовски кажано, јас сум приврзаник на она, вие владите на лице сега да се навредите, за да биде, мораш да бидеш доволно несебичен, посветен на другиот, а затоа сепак да бидеш здрава личност. Ја не верувам во тинејџерска љубов. Прва љубов. Тука се согласувам. Затоа ја, доказ е дека имаше еден прекрасен филм, ако овие филмаџите, мислам дека беше со Ингрид Бергман и Ентон Квин. Прошетка по пролечна киша. Да, така ли е? На стари години кога ќе ги дрвне љубов, па и страст не знаат да се осветат. Има по 60 нешто години. Така ли е, господи? Се сеќавате на тој филм? Многу убаво, тогаш бе влюбен. Гледајте на тој филм, не можеше и тој. Со разни стереотипите, не може да се... Навредува што... Што знаеш ти љубов? Што значи, на вистина, тоа е таа емоција која е искосна. Не знаеш кога. Дури во еден момент мислам дека тоа му се оцит губи. А као децата реагираат, баба и Ингрид Бергман, баба има муца. И уште и претфрлаат и викаат, бабо, мислам, како не ти са на овие години? А ова тој е некој дрвосен, че тава некој дрвосен. Ето ли пи? Дали го знаете? Пак ке прашиците се на кристалитите, сакни нека не е. Тоа е се, ајде да кажем, идеологијата, девилонисто сакни нека не се спорваме. Величење на младост. Спортски дух, млад, силен, стомак, мускули. Тако нешто нема ова. Пак е волите стомак. Јас барам спорта сега. На почетокот... Сега се слуша? Можам да викам, не ми треба. На почетокот на вашето излагање, рековте... Не тоа излагање, тоа е да не испровоцирам разговор. Па, токму на тоа сакам да се надоврзам, вие провоцирате, вице верза, се надевам дека ќе дозволите и вие да провоцирате. Благодарам. Среќен сум што не го гледав на времето филмот, туку вечерва прв пат. Почетната шпица, 66-та година, имав 20 години, бев студент втора година. Скопје токму излегуваше од катастрофата која што го снајде и ние престанавме да бидеме провинција, туку големиот свет почна да доаѓа кај нас. Се согласувам со се оно што го кажавте вие за овој филм. Меѓутоа, неколку години по овој филм, на истото место се случува во Париз, италијански режисер, американски глумец, предпоставувам дека погодувате на кој филм, мислам, последниот танго во Париз. Да, да. Брутален однос помеѓу две суштества од спротивен пол, без никакви емоции. Анимален секс. Го абстрахирам она што беше изопаченост таму. Туку, условно речено, нормалниот секс. Без емоции. За разлика од она што го видов овде. И да повторам, драго ми е што не го гледав филмов на времето, а сега го гледам од поинаков агол, со поинако животно искуство, се трудев и технички да гледам. Па еве, ако можете сега на оваа провокација да направите некаква паралела. Ако сметате дека држи, ако не, нема потреба. Можам
почна се да я, я тоа ви го спомнав, ви кажав дека плоте мисли и луѓе абсолютно нема да ги споредите. Да немате погрешна впечаток, јас имам ништо против американски уметнички филм, напротив, има тука пандани. Размислувам дали да го, ви го прожектираме филмот Райанов или Love Story. Тие што го гледале. Ај споделете го. Јас мислам дека не. Бернардо Бартолучи е нешто друго. Тој е обседнат со спојот на фройдизмот и марксизмот. Особено во последни танго во Париз. И во филмот Месецот, хартија мислам. Та, обседнат е он со инцестот, со се тие несвесни фройдистички, но и со марксизмот 20-тиот век. Така што, сепак е сложен, мислам дека поинаку треба се да се гледа филмот Последен танго во Париз. Тоа не е филм за сексот, ми тврдам. Не е тоа натуралистички секс филм на граница на порнографија, не. Нешто друго Бернардо Бартолучи сака да ни порача. Преку сексот, тука е преку само сексот. Разбирате. Ајде можеме, предлог да се гледа повторно. Во наше време беше цензуриран, социализмот исфрлен некои сцени, некои кадри беа исфрлени од Последен танго во Париз. Така што би вредело може би да се гледа и тој. Но особено, не, цензурирано, на телевизија беше. Вистинска телевизија, целостната, сите кадри. Тоа. Кажи? Тоа. Тоа. Симне ме пиратски. Добро. Така што тоа е друга. Пак е во прашање кинематографија. Францускиот филм е едно, американскиот форум за уметнички филм. Сега, во Америка ги имате еден Алпан, ги имате еден Швед, Бергман е, па трета приказна, нали? Маж, жена, Бергмановите филмови за однос, маж и жена. Грозно добри, нали? Грозно, па, Италија е нешто трето. Така да не можеме да ги... Тоа е распоредување, кој е подобар композитор, Моцарт или Бетоен, или... не одат тие работи, безписано. Кој е подобар, Шекспир или Бетоен, или дали е подобар Чайковски од Серванти, безпислица. А се доведуваме во таа ситуација, нали? Што е филозофијата на филмот на италијанската уметничка, филмска продукција, за разлика од чешката. Или Милош Форман, кој снима прво во чешка филма, па после во Америка. За да Милош Форман познат е неговата изјава. Во 20 век си имаме две татковини. Едната е наша, мојата татковина има нашата. А сите имаме втората татковина, таа една единствена. Се вика Америка. Тој изјава на Милош Форман. Разбирате. Така што тука е јасно, очигледно, големото влијание на Америка. Меѓутоа, она што сепак Америка го признава дека и американските уметнички, посебно американските уметнички филм, е перманентно под влијание на европскиот. Ако грешам, колегата ќе ми исправи. Под влијание на европскиот. Грешам? Грешам? Зошто, да. Ева, го провоцирам постојано. Не, не ме провоцираш, него цело време ти кажа добро работа, кој ги стоят. Прво, не е проблем во американските режисери. Проблем е во капиталистичкиот систем. А тоа е шире. Молам, само да објаснам. Сите тие режисери кои би биле во друг обществен систем, би биле големи уметници. Не случайно ги нарекуваат... Сигурно американски. Не случайно ги нарекуваат филмейкери. Тоа значи филмски занаечија. Не е тоа лоша конотација да кажеш за нечи. Сите тие режисери во златната доба, од 1930-та, па некој од 1980-та година на Холивуд, сите тие имат попус од 60 до 80 филма. Најмногу има Джон Форд 150 филма. Потоа, во разни жанрови не промашуваат.
може би не е некое гениално уметничко дело, веќе тоа не е една подредна мисија. Но она што е проблем за нив, што зад нив стојат големите студија. И она таму што е метро Голдвин Мајер, Луис Мајер, рекол овако, филмот е бизнес. А ако пати види нешто метро, знае против, ама бизнес. И ете, тоа е проблемот со тие американски режисери. Источната Европа е таму е алтернатива. И од 60-те години, каде што постојат, меѓутоа, обига да не ги ведат, бидејќи тие филмови за нив се експериментални, неразбирливи, херметични, така натаму. Така да не се спожувам за тоа што за Холивуд, меѓутоа сега Холивуд отиде сосем по погрешен правец, почнувајќи со Спилберг и Лукас. И со воведувањето на новата технологија, така наречените визуални ефекти, не знаеме кај го водат сега тој филм. Кај се намаце нешто да кажам. Погласка со тоа што спорваш цело време за љубовта. За љубовта? Па не можеме да зборуваме затоа што ние цело време предпоставуваме некоја си мисла, поим за љубов, и на основа на таа мисла и поим на љубов, сакаме да изведуваме нешто што ќе ни биде јасно. Може би работата ние премногу ја компликуваме. Премногу абстрактно ја гледаме, а во секоја дадена ситуација треба да ја биде конкретно. Епа, имаме забранета љубов. Имаме недозволена љубов. Имаме љубов која ќе биде казната. И што правим се? Тоа сега да кажам. Да не се осудуваме на мислене дека знаеме, да се кажеме овака или однака, него однапред да се признаеме тоа што знаеме, толку што сме искусили. За тоа зборуваме. Повеќе од тоа не можеш. Ова што ќе искуси повеќе, а ние нема да го искусиме, нема да ни биде познато. Тоа, само, еве, во малку на... Само не разбрав по што грешам. Како? Пошто грешам јас. Јас не зборам за Холивуд. Да. Јас не зборам за капитализмот. Јас кажам дека холивудските режисери поразбирај во друг конштествен систем, по други услови... Не, позовелите, ја грешам. Кај погрешувам? Кажам дека холивудските режисери... Ја реков холивудски, а Холивуд не зборам. Американските режисери погрешувам. Тоа, американските режисери, да. Меѓутоа, автори на уметнички филмови. Не може. Зарамо Холивуд не е уметнички филмови. Еве, за тоа можеме да дискутираме. Но дали сите холивудски, сите уметнички филмови се исклучиво со прва холивудски? Не. Епа, има, благодарам. Тоа се прашува, се согласувам. Ја имам една полемика со колегата. Не ќе се радваме. Можеме да продолжиме на кој. Полемика и сега, сега уште сам. Ја не си гледам така битовичка. Ја имам пригода да се дужам известно време во со Бранко Лустин, со Филип Сотодрешко. И секојаш им го тргав носот со леп на кукавичко гнездо. Да. Зошто? Биде и во Америка, исто ко Советскиот сојуз, беше забрането по инако мислење. Дисидентите, што предава марксистичка филозофија, им доаѓа од ДФБА и Пајца и ке мечат. Има две студентки што се законат дека сте ги напастувале. И ако не си одите од факултетов, ке ве начукаме од затвор. Што значи? Тоа имаш еден филм, Фенси се вика. Млада американска новинарка оди во Петербург, кога е болшевичката револуција и се восхитува болшевизмот, марксизмот, и се враќа во Америка и се обидува тоа да го продаде као социализам во Америка и ја напикуваат во будница. Исто како овој баткава што е во Бета, тука веќе од мезда во будница. Тој што мисли поинако од системот, се дводи на милоседен и му ја сече главата, а нема посешно нешто да го натестават во будница. Лајфирхен Рајх, американците, во особено во држава Орегон,
поставил во болница, нито шама каде во филмот е мистериен организмот, да. Документарно го сними Вилхелм Райх со својата терапија Оргон, и таму има една фантастична документарна снимка, жена од која врши терапија, од подот метар скока од воздржана, што ми рекол Фройд, лимитернозна енергија и со која таа се освободува. Според тоа, точно е тоа што го правило. И аз случайно сум се дружил со таа болница да Миле Бојанович, тоа што ми каже ова Финеси, бидејќи она беше кај моја друга Кирил Ценевски глумица, и може да слушам Финеси, што не ги знаеш пред тоа. Тука им се се. Јас мислам дека можеме тука да... Баш ми убаво кога вака клиент. Е, извинете, без... Ова се веќе е различен. Не, денес кај гледавме француски филм, кој јас го оценам како уметнички. Реков под влијание, а не дискутиравме за Полибус, не дискутиравме за Милош Форман, не дискутиравме за Фарајло Ракопов, не знам, и Летна, за Кокелишто Гнездо. Значи не дискутиравме за идеологии, политики, католички системи. Едноставно ние дискутиравме, едноставно, за љубовта на една жена и еден маж. Ја на тоа инсистирам. Се друго е релевантно, али не се радвате, не одет ја да таму. Не го помина по океанот. Зато и он застанува со мусот на океанот, но балата не иде по утре исто така во 7 часот се чуваме со Сабана и